Градинките како јавни општински установи ќе бидат дел од проектот Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем. Меморандум за соработка денес беше потпишан во Министерството за труд и социјална политика, а со него ќе се воспоставуваат основите за успешно спроведување на програмата и понатамошна соработка. Основната цел на програмата е како да стане еко-градинка, но и еколошка едукација на најмладите преку изработка на прирачници, сликовници, игри и слично. Исто така, програмата опфаќа секојдневна практична работа на воспитно-образовните институции. На овој начин ќе се подигне еколошката свест кај сегашните и идните генерации за одржлив еколошки и финансиски развој и заштеди. Потпишувањето на овој меморандум значи вклучување на сите градинки во истата програма и тоа значи и е од огромно значење за добивање на еден нов квалитет на целата програма, особено со тоа што треба да имаме предвид дека градинките се навистина една база или основно место каде што децата ги стекнуваат после својот дом, ги стекнуваат првите позитивни науки према себе и средината која што ги опкружува. Заштитата на животната средина и досега беше опфатена во детските градинки, а со денес потпишаниот меморандум, активностите ќе се подигнат на повисоко ниво.